Среќни сме што се вративме дома во националниот дрес на Македонија. Најпрво сите сме здрави, тоа не радува, не радува враќањето на Тихо, на нашиот колега кој имаше доста тешка повреда. Среќни сме за него, за враќањето во репрезентација. Не очекува еден натпревар во Италија на гостински терен, каде што ќе биде многу еден поинаков натпревар од овој во Скопје. Али ние се надеваме на успех, спремни сме, сите здрави и со задачите на селекторот да ги исполниме, така да се надеваме на добар успех. Со таква репрезентација како Италија треба да бидеме компактни и да бидеме, ајде да кажеме, жедни за успех, за да дојдеме до некој добар резултат. Тоа ни е прв ден сега тука денеска, дојдовме, се собравме со репрезентација и ќе видиме, ќе ги анализираме утакмиците што ги имаме одиграно пред ова. Иако немаме шанси да се пласираме на европско, ние ќе дадеме се од себе, што е најнормално за Македонија. Секогаш кога играме за Македонија го даваме најдоброто од себе и така ќе биде и овој пат. Како што кажав, ние ќе го дадеме најдоброто од себе, ќе послушаме што ќе се каже на состаноците, што ќе се каже на состаноците едноставно, ќе видиме, ќе ги анализираме, како што кажав, ова е прв ден и треба да ги анализираме противниците, да, мислам, знаеме против кого играме, играме против Италија и Англија и знаеме какви светски сили се тие две репрезентации. И немаме ние ништо да изгубиме, така да влеземе максимум во секоја утакмица што ни престои, за да бидеме подобри за самите себе во иднина. Може само на нас плюс да ни биде тоа. Најубаво е кога сите сме собрани, кога сите се во одлична натпреварувачка форма и има добра конкуренција, тоа е секогаш добро за тимот. И имаме историја со Италија за вакви утакмици да ги решаваме, така ќе пробаме и сега да ги спречиме да не победат. Едноставно се игра за Македонија и кога се игра за Македонија нема никакви други изговори тука. Доколку добијам шанса, јас сум спремен, поспремен сум од што бев прошлиот собир, затоа што сега одиграв прв пат 90 минути после 6 месеци и ме радува тоа и се осеќав одлично. Спремен сум, на располагање на селекторот, ако бидам одбран да играм, јас ќе дадам се од себе и нормално дека ќе дадам се од себе во текот на 90 минути, ако играм 90 минути.